Со песната Свири, свири, виолино, синоќа октетот Прилеп го започна целовечерниот летен концерт во изложбениот салон на Центарот за култура Марко Цепенков. Изведбата на песната ја посветија на нивниот колега Слободан Костовски, кој е автор на текстот, музиката и аранжманот на песната, кој е дел од богатиот репертоар со кој настапуваат осумината прилепчани, кои долги години ја гаат староградската песна. Првиот блок се песните Свири, свири, виолино, Секој вечер пијан се враќам, Дај ми љубов трено и Спретот зошто ми се срдиш либе. Овдека морам да нагласам, Свири, свири, виолино, тоа е песна на нашиот драг пријател, колега, творецот на овој октет, Слободан Костовски, кој на негов текст, негова музика и негов аранжман. Песна која е дел од многуте кои што ни го остави во наследство. Тоа наследство ние го гаиме, работиме за нив да вас ви го презентираме. Музичките изведби се редеа Небари Бисери на Гердан, следува и други песни. Посетителите уживеа во изведбите на познатите стихови и музички ноти како Дај ми љубов трено, Се посврши сер без донка, Овој живот мој и други убави староградски песни. Пријатното музичко доживување, освен што го создаваа гласовите на осумината исполнители, беше засилено и со настапот на оркестарот кој го придружува октетот. Октетот години наназад работи под покровителство на Центарот за култура Марко Цепенков. Ја негува староградската песна и го представува градов на бројни фестивали. До сега имаат издадено неколку албуми.